Аплауз, така, така, така треба аплауз. Ви благодариме, му благодариме на Дарко за поддршката. Игоре, дали имаме да додадеме уште нешто? Па нема, тоа е тоа. Така, ексклузив, значи беа ова, иначе ни доаѓаат од Прилеп. Го поставив исто прашање на Кристијан, греот и тебе да не те прашам. После талент шоуто, после твојот настап, сите тие твои представувања, многу голема работа е тоа што беше и дел од 20-те финалисти. Има ли некои промени? Те бараат ли, те препознаваат ли, свириш ли, заработуваш ли, што е најважно? Па да, има доста големи промени, има доста домови свирки и тоа. Сега после нова година очекуваме нешто да има промени во групата и така. Супер, јас ви посаквам многу среќа, бидете така силни, држете се.